Се наоѓаме во едно од нашите министерства за да видиме како овде се работи. Вработените, тоест административците, не знаат дека ние сме овде, што значи дека ќе ги нападнеме инкогнито. Ајде да видиме што работат. Добар ден! Како сте, шо праите? Ова, кој ти дозволи да снимаш? Зашо снимаш? Снимам заради тоа што министерот ми дозволи. Снимаме репортажа како вие административците работите. Каква е целта на овој упат, кажи ми? Целта е да видиме што работите. Што е? Што се случува? Немам време. Господине, што се случува? Здрав. Не ми е јасно што се случува. Тоа беше првата канцеларија. Ајде одиме со втората. Да. Добар ден. Телевизија. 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 Како сте? Чека малку подоле. Господјо, се гледа дека полагате многу на собствениот изглед и мора да ви признам дека изгледате феноменално. Меѓутоа, сакам да ве прашам, што денеска конкретно сработивте за нас граѓаните? Се убив од работа, што да ви кажам? Да не ми е многу драчев Карминот. Не. Карминот ве прави многу сензитивна. Наместо да кажете сексипилна, сензитивна ми збори. Ајде да се вратиме сега на нашата тема. Значи, што денеска сработивте? Абе, ништо не сработев, шо да сработам? Што е, господја? Господја, што се случува? Господја, господја, што е работа? Господ, што се случува? Ке ни скршиш камера, бре, човече, бре. Одиме со третата канцеларија. Ето, купам феферони со пиперки, а? А, не, урда. Добро. Ајде, телевизија дојде да ме сним. Ајде, чао. Господине, да? Добар ви ден. Добар ден, повеќе. Како сте, што прави? Добро е, бе. Дојдавме да направиме репортажа за тоа како работат и што работат нашите административци. Што денеска сработивте за нас граѓаните и по што ќе го паметите овој работен ден? Ве молам, што ви станува? Што е ова гледање на саат и заминување? Ајде да видиме каде заминуваат сите наши административци. Полека, господине. Што е работат? 4:29:30 секунди. 4:29:50 секунди. 4:29:55 секунди. 4:30. 4:30. Yes! Овој брај уште еден досаден работен ден. Чао! Од нас толку од Господ поише. Да заклучиме, сон на секој наш административец е да дојде 16 часот и 30 минути и тој да си замине дома. Очигледно дека работата и животот на овие луѓе им е многу, многу досаден. Но што да се прави? За нив нема помош, а и за нас со нив.